Извинуваме малку технички проблеми, но продолжуваме. Интернет оде подрумбе, интернет нема кочи. Underground. Так. И кај се станавме? Кај застанавме? Чекај ве, Кире, чекај. Значи, кај сум роден? Кај си роден на Водно? На Водно, па се пресели после низ град. Оти ни се смачи качување нагоре. Убаво е да се симнеш од Водно надолу. А нагоре, па живеевме во Крњево, таму некаде, и секој лето до 18 години одев кај дедо ми и баба ми во Белград по 2 месеци, така да има белградски шлиф. И да, убави години, убаво дружење таму и порасна. Ели, кажав за тоа дека повторував во техничко, па се запишав на академија, па играв и во драмски и во народен. Абе, види, успеам да те прекинам. Прва вечер ТВ филм Цимери од соба 306, Рики си глумел. Малиот одред ТВ филм Жена од Малте, пријателот се глумел. Време води Камило. Јагнена ражен ТВ филм, Легенди и преданија ТВ серија Крали Марко, Шарам Барам. Случки од животот, ајде да не ги Трстовија Скопје, Чук Стојанче, Трудокорови, Урека, Дореми, Обстанов, македонски народни приказни, Бог да ги убие шпионите. Оди имаше два. Ми ти така како почна до утре ќе читаш. Па ќе читам до утре. Се сеќавам многу, уште многу особено телевизиски серии, радио емисии. Може малку само да нафрлам дека авангарда на македонското дисџокејство ми беа музичките соработници во радио. Имаше една емисија Бранови на младоста. Бе водител, после ја да си пишувам текстови, почнав и сценаријата да ги правам и така натаму. Но тие музички соработници ми беа прво Мице дисџокеј, Аритон Карлију и Драган Костич. Значи, англискиот го научив само преку тие тројца мои музички соработници, кои што ми кажува насловот на песната на англиски, па ја го преведов, па си играв со зборовите и така натаму. Меѓутоа, сакам да кажам дека Мице дисџокеј беше нешто што денеска е актуелно, денеска во поширока смисла на зборот, да речеме до пред 10-15 години рапот, кога плочата ја вртат напред-назад. Мице од вртењето на плочата правеше джинглови. Значи, ќе го најде крајот од песната и со прсти ја држи. И вика, Унџел, дигни потенциометар. Унџел нели ни беше тон снимател, после кога ни фалеше трет пијан, го викавме Унџел да глуми. Сега, ќе дигне потенциометрот, Мице ќе го дигне прстот и джинглот таман. Значи, се уживанција било да се работи. Од која година си во Македонска радио? Па, од мојата евета година бев во Детска радиодрама и после градира и сега наваму Бранови на младоста. После ми се смачи да имам уредници да ми кажуваат како да работат, а веќе бев на академија и ја направив ноќната програм на радио со Иван Лазов, се менувавме, ја ако бидам во петок навечер, тој во сабота навечер и обратно. И теравме некое време, ми се смачи. Беше многу интересно во контекст со риболова, само да нафрлам, кога завршувавме со емисијата со Бајлево 5, право со фичото по риба на ташма. И нормално брзам, ми ќе не запре полиција некаде, и викам, дечки, а дај бе, плаќам казна, све што треба, само пуштете, не водиме по риба. Абе, Кире, ти си, викам, јас сум. Абе, како да те казниме, ти да не беше ке спиевме цела вечер? Терај, ке јавам тамо да не те запрат. И добро, убаво, беше едно време дојде кваква топ со Дарко Марковиќ, и човекот ерудит, начитан, креативен, најпосле вистински уредник на забавна програма, рече дојди во телевизија да те примиме. Сега дилемата на Хамлет. Значи тука некаде дипломирав на академија, не ме примеа во драмски, зашто Коле Ангеловски го пратиле во радио да провери да не сум во редовни односи со радиото. И таму дали му рекле, дали не му рекле, го примија место мене Ванчо Петрушевски, зашто бил социјален проблем. Каков е социјален проблем, па има и жена и дете, вика,
И сега добро, ја не знаев дека е тоа социјална установа, драмски театар, и викам дечки вака сега, тури прстот како Хамлет и смисли. Тогаш немаше партии, имаше кланови. Има Струмички клан, Прилепски клан, Велешки клан и така натаму. Некаде бев као им бев симпатија на Милчиновци кои што беа Личко Џувалековски, кои што беа Петре Прличко во Прилепскиот клан нормално и некако како да ме прибираа таму, викам вака. Прво и да влезам официјално во кланот, ќе речеш чекај бредете, сега улога бараш полека. Па дури да дојде ред да ми даат улога, ќе се смени тој клан, ќе дојде друг. А не. Вака ќе правиме, ќе си останам во радио, ќе си направам дуќанчето беше полнекна програма, потоа си зедов дуќанче во телевизија, направив шарам барам, така да мислам дека си правив, ама баш тоа што сакам. Имало моменти кога ме треба да правам и други емисии кои што Не, овде многу големо бекграунд некој како да го наречам, ова не видам нешто. Дали што ти остана од осеќавање од МТВ, што вака? Од МТВ? Што вака ти остана вака, што нема да го заборавиш никога? Ајде ќе завршам така со амплитуда. Значи животот оди нагоре надолу и кога бев најпопуларен со Шарам Барам, го сменија Дарко Марковиќ од таму, а остана, значи магарето го истера, остана Самарот. Јас бев Самарот зашто мене ме гледа на телевизија. 2 години ми даваа плата и ми вика Кире оди по риба, вика што си запнал да доаѓаш на работа. Па земи најпосле го зедов пликото, му го однесов на генералниот, или ќе ми даете обврска, или ја ќе си одам од куќава. И добро, што сакаш да правиш? Едно време ме ставија со утемница да седам со преведувачката на филмови, а бидејќи сум креативен човек, ако се направи дупка во филмот негде, ја да предложам кој крај со кој крај да се спојат, да има филмот логика. Што е абсурд, не врза таму да. После мислам дека правев Ало магија. Тоа беше она тркало што се вртеше, Ребека уште не беше позната пејачка и уште една Маја имаше кој што мрда, а јас зборував. И добро беше, тогаш рика телефонските централи низ Македонија, затоа што на многу народ му дојде забавно, многу народ се јавуваше и беше една убава епизода од животот. Потоа дојде на ред Шарам Барам, беше криво, дечињата доаѓа со нешто што ги облекле од дома, нови чорапчиња, колахопки овона, а во студиото немаше некој тепик да им се даде, викам, ај доста работев со деца. Сега ќе одам во маркетинг да работам. И стана директор на маркетинг. Да, полека. Па уште не се почесто. Има фази. Да. Значи бев уредник за комерцијални програми и можев и јас да си правам програми, правев новогодишни програми, беше лудница. И потоа работев нормално со манекенки, не со деца, малце пубаво беше. Потоа дојде ред, се проби во животот и станав и директор на маркетинг и помошник генерален. И одеше тоа некое кратко време, ме фатија дека земам провизија. Зашто тоа лобирање? Како ти си на пазар што продава, знаеш што е провизија. Така да и тоа го поминам во животот и се вратив во редакција, креативна, инстинктите почнав да ги правам. И 15 години ги правев тие инстинкти. Инстинктите, како се роди идеја, како шо, екипи. Па нели сум реакција теми за... кои опаќавте. Да, офроуд и уживање во природа. Емисијата беше токму за тоа наменета. Прв во Македонија направи емисија Владо камерманот од кај нас. И одеше добро таа емисија, ама ја правеше за некоја друга телевизија. Бидејќи имав можност да му предложам, му реков еве ке ти понудам да правиш емисија за македонска телевизија. Фрлија таа техника што имаш, ке ти дадеме нова техника, ке те ослободувам од редовни снимања, кога ќе треба да одиме на пат, ке ти обезбедам нова опрема риболовна, ти што сакаш да ти дадат, и таа старата ќе ми ја даеш мене, се разбира. И вели, ајде размислам. Татко да му беше роден, па немаше толку да му даде. И добро, не бидна ништо со него, мислам не бидна меѓу нашата соработка. Одеше, си правеше емисии,
Дечкото, окей беше, знаеше да улови риба, имаше интересен глас, ама не знаеше како да заработи пари. Тука е проблем. Добро, маркетинг во риболов, може ли да се пробие риболовот во маркетинг просторот? Како не, ќе ти кажам, Еве ти конкретно имаш веднаш големо ќе ти кажам, искуство. на Тиквешко езеро имав пријатели, кај еден пријател Владо имаше куќа на Бегниште горе, на речи го рекичено кај што се влева, нема врска. Сад, не знам, ја заборев реката, ако отидам таму ќе ми текне. На лице место. Значи, никој од околу не вадеше, а бевме едно 200 рибари ископјани и така натаму на езерото ловио на Тиквешко. И никој ништо не вади, и ја ги утепувам кострежите. И тоа добри парчиња. И гледаат луѓе, добро Кире, шо им правиш? Дечки, маркетинг. Значи, морам оце, што ти е тоа маркетинг, ќе мрднеш малце со тапата, ќе повлечеш и овој ќе летне кострежот по мамеца. Добро, Кире, ако прави сега инстинкти, дали би дал нова содржина или би останал на старава? На што, на која стара? Содржинава, мислам, што беше, како ти беше концептирана емисијава. За инстинктите? Да, дали би дал нови содржини некои други или би останал на исти концепт? Ми предлага да земам популарна личност и со него да одиме, тоа го прави и Bear Grylls. Нели, тој сега зема популарни, ми беше идол. Човекот како обстанува во пустини, во планини, лево, десно, јаде се живо, ги голтав тие емисии. Се смеам дека му завидував, напротив, многу работи научив и имав една убава варијанта, не можам да не го спомнам, Манаки, Димитар Владички, легенда, еден од најдобрите сниматели во телевизија, кој што велеше дека последните 5 години го даде она што е максимум да може. Значи, мене, иако на академија учиме се што игра пред камера она, ме научи како се прават разговори, како треба да ја најавиш, како да се завртиш, да се наместиш. И ја го учев некои ракурси, многу бе интересни, долен ракурс или кучешки ракурс, значи ја влечеш камерата преку тревата и е многу интересна. Потоа се качувавме по планини, пона и човекот ми остави таков печаток во животот, наеднаш ми го снема, еве колку години се поминати, нема ден да не го споменам. Нешто што ме научи на занаетот, знаеше искрено и да ми каже во момент ако давам некоја најава да речем што тропаш глупости. И само еден пример ќе наведам, снимавме цел ден во Куманово аеромитинг. Дуваше некој северен ветер, едно ладно, трчаме јас и Манаки по падобранци кои ќе паднат долу, па трчаме по авионите лево десни, на крај завршува митингот и Манаки вика, Кире, заврши ли снимањето? Заврши, викам, само уште одјава да дадам на ова. Хај, каде оди? Викам, да се качиме горе на она што е за да се гледаат авионите од озгора. Како чека ловечка, едно 15 метри висока. И сега уште тоа ми требаше, ајбе, вика, ќе се качиме. Оно па некои тесни скали си изнакачивме горе. И толку, колку што седиме јас и ти вака, толку беше простор. И му викам, снимаме крупно. Кога фати да се смее Манаки. А вика, какво крупно? Прво, таа бетата камера е како локомотива. Значи на 10 сантима од мене. А второ, си се видел ли на шо личиш? Си смрзнал, вика, си се збрчкал целиот, крупно да те снима. Легенда. Како дојде во приказните? Како, кога, како се приклучи таму? Како? Дојдов како тип од маркетинг. Значи, Димитар Павловски Денки беше уредник, тој ја го направи проектот, ги пишуваше првите сценарија и бидејќи бевме заедно во маркетинг, тој ме зеде таму. И ја гледам екипа во оди на снимање. Каде бе дечки? Па вика, снимаме македонски приказки. Викам, што играм ја таму? Како што играш, вика, ние одиме готово сценарија поделни. Не, ја морам да играм нешто. И одам кај Денки, му викам, слушај, што играм ја приказкава, Киро, оди таму, ќе ти дадат улога. Некој Капа, Нан, Сулијан, кој знае шо беше, сите си ги вежбаат текстовите, облекоа костими, ги нашминка, а мене не ми дават ништо.
Бај, добро, стрплив сум пола сат, 2 сати, чекам. Бе викам, добро, ќе ми дајете вие улога да играм, ќе ме облечете. Абе, Кири вика, шо да ти кажем? Вика, Ѓоко го игра царот, а вика, ти треба да бидеш слуга, да стоиш покрај него. Што? Значи не е ни статист. Леле, кога ми пукна филм, шо правиме, ќе си одам, ама на организаториве, што ја најчесто ги викам дезорганизатори. Значи викаат, Кире, ама немај, кај ќе бараме друг човек. Вика, ти прави го тоа. Океј. И зедов еден огромен лист на гранка голема, ме намачка како црнец, се направив и го ладам Ѓоко со таа гранката. И си направив лик, беше интересно. И му викам на Ѓоко, слушај Ѓоко, има да ти вратам за ова што те ладам, викам еден ден ќе видиш што ќе се случи. Не помена 1 година, 2, некоја приказна беше, кај што ја го играм ѓаволот, а Ѓоко некој расипан поп што има многу работи на совеста. И има сцена кај што ја го јавам Ѓоко. Ѓоко наведна доле, ја качам врз него и врти кругој, ама јас све го грешев текстот едно 30 пати, за да му извам душата. Значи, било за драго, како вика. Колку уметност и природа се поврзани со тебе? Например, како ги вржуваш тие актерството, природа, риболов, како успеваш? Има една гениална работа, гениална приказна, најголемата легенда на македонските риболовци Петре Приличко. Снимавме филм "Време води" во Струга, година, 2, колку го снимавме таму, и доаѓа време за премиера, и ми дада, кој што имавме коли, и вика, донесете ги глумците, возете ги наваму, вика, ти Кире, земи го Петре Приличко. А некои роднини бевме преку жена ми, со жена му и така натаму, и се така си имавме респект. И вика, Кире, со што ќе ме носиш ти во Струга? Па викам, фичо имам. Добро е тоа фичото? Па добро е, чичко Петре, нема проблеми, и резервни гуми, ова се нема проблем. И тргаме, едно време, кај некоја кривина таму, па гумата ми се издиши. Кире рече дека имаш резерва, и имам бецичко Петре, отварам позади гумава и издишкам. И почна полека да се лути, што мислам дека не му се случило у живот. И вика, сега што правиме, и поминува еден албанец со трактор. О, Петре Парлючко, што е бе? Абе, еве, вика, Кире, издиша на гумата. Сега зеде компресорот, трактора, гумата, стигнавме во Струга. А за белјата, бандата моја беше на Тешмаруништа. И му викам, одиме по Пладнево да си изнафаќаме риби, и си изнафаќавме, ние Петре не фати ни една. И вика, утре ќе те носам на една вода, каде што ќе си изнафаќаме пастрмки, вика, за 1 сат, вика, за цел живот. Дај Боже. И са бајлето одиме на шум. На мрестилиштата. И беше самочуварот таму, кај да фаќаме тука. Имаше една бетонско како прак, правоаголно, Петре стои на едниот ќош и ја на другиот. Се што имаше Приличко воблери, ги зеде за него, а блинкерите ми ги даде мене. Кутија со блинкери. Фрлај. Какви за 1 сат ќе фатиме риба, ние пола сат едно рибче не фати. И најпосле се закачува Петре пастрмка. Ја влече, донесе да пракше до Кире, вика, вади ја. Вадам, нема проблем. Ја зедов пастрмката и викам, кај ти е чуварката? Па вика, шо ти не носиш? Не носам. Па ја не носам. Шо да ја правам? И кеса една најлон во джебот. Ја земам пастрмката, ставам во кесата, ама шо да ја правам, сега треба да пецам и јас. И ја ставам на пракчето. Пракчето е толку широко, колку ова. 30 сантима. Ја ставам кесата и тргам на кај моето место да пецам, а Петре вели, Кире, ова нема да скокне. Не, и мрда кеса. И јас скокам одавде, наместо да скокнам останата кај што е јазилот врзано, ја од другата страна. Како стиснав, па стрмкава назад. Бре, мислам дека Петре остане 1 година со мене. Дојде директорот на тоа, шо правите? Остај, рече, Кире, шо ми е направил она. И вика, ај се, ака, најстрого е забрането овој период се мрести пастрмката. Значи, не што ќе ве пуштам да ловите атер за Петре, туку ќе ви кажам и кај е рибата. Значи, на дно. Фрли го блинкерот долу, сецни го малку, ќе скокне, ете тија рибата. Под еден услов.
Прличко ќе лови, а Кире ќе весла. Ни даде и чамет човек. Веслам ја, Прличко си вади пастрам. Он слаб пастрам, кога слаб пастрам. Едно време ми Чичко Петра, земи веслава да фатам. Да. Ме пуштија една да фатам, две и управникот вика, ај сега доста идеш. Дојдете да видите што е мрестилиштата. Значи ова се мали кркушки, а ова се големи, што ги викате мренки. Значи толкави. Изеде во една вреќа, тури. Ова се вика кленој. Кленој, ова се мали, овие се големи. Дај тоа кепчето. У друга вреќа. Ова се јаголи, вика да се фалат Кире и Петр Прличка, се фалат дека фатили јаголи со блинкер, вика бутај од таа јаголите, абе ни даде 100 кила риба човек. И Петре вели, добро, што правиме сега со риба? Тука е Гапо, значи Гапо е одговорен за таа работа. Абе, струга мирисаше на риба, се најде жена домакинка. И ова сакам да кажам, дека седевме во чамецот, шета дечиња, албанчиња, викат, Чичко Петре, и ми вели, да ти дам еден аманет, да доживееш мојата слава, да бидеш популарен, се најжив. Што ми рече човекот. И вака, горе-доле, не можам неговата слава да ја доживеам, ама убаво ми оди. Ајде малку емоциите ќе ги спласнеме. Што ти остана од приказките? Ти остана некоја така длабоко сечување што нема да ги избришеш трагите? 300 чуда се случуваа таму. Морам да кажам дека на почетокот сценаријата беа 7 страни. Одчукани, со големи букви нека се. По 2 минути една страна, тоа се 14 минути. А секоја приказка траеше од 30 до 45 минути. Од каде материјалот, ако не импровизирав? Значи, тогаш викавме само кажи ми јас сум позитивен или негативен лик и кажи ми дали победувам во сцената или губам. Приказката си течеше како што сакаш. Значи, Дојде време... Добра екипа сте ви. Да. Дојде време, јас на море пред 2 години во Црна Гора, Владко режираше и ми го пушти текстот на телефона, ама вика утре да дојдеш на снимање. Дојдев ја вечерта, возев со бајлета на снимање, доаѓам, кај имам време да го научам, а со Гоце Тодоровски игравме главни улоги. Гоце па си ги учи на памет сите текстови, нели, како што има тој негова реплика, последниот збор се вика шлагворд. Значи, ако јас ја кажам целата реплика со мои зборови, ама да не му го дам шлагвортот, Гоце молчи. Ти се гледа, ти како да не глумиш. И добро. И нели кога се снима диалог и се снима и поединечно. Ќе си ги старам ја моите парчиња, после Гоце неговите, добро, Гоце ги спука неговите парчиња, ај викам дајме. И камерата стои, вака како твојава камера, можеби има 2,5 метри. И му викам на Гоце, држи го сценариото и листај го. Ке читаш? Ке читам. И бабе, како презентерите на вести, што читаат од идиот. Ја, тапе, си го исчитав. Добро бе, Кире, вика, како гледаше? Гоце, ти кажам, другар ти Кире, видовит. Јас само така можам да го прочитам. Тур, Кире, да се вратим на ниво, кога почна? Кога фати првата трска? Се сеќаваш? На времето кога се испотресе Скопје, татко ми свати дека живеевме во зграда Карши румунска болница кај бензинската пумпа во тие 3 жолти згради и кога почна да се треса зградите, татко ми купи имот покрај Вардар, овде во Влае. Имаше еден овоштрник и секој ден си одеше по риба. Имаше зајаци, чуваше пилиња, лево десно и така натаму. И бидејќи тој фаќаше риба, почнав и ја, дали со стапче или не, и мушам малку да се вратам, можеби кога сме имале 7-8 години во Крњево, кога живеев, кога ќе надојдеше Вардар, матка кој ќе пуштеа, значи со се може да фаќаш, и како ќе фаќаме со стапче едно направено, со конец обичен и шпенадла, свиткана, нема контра, ама ако ја джапнеш рибава, ќе излезе. Значи, сме почнале и трини да правиме уште како мали. После, овде, кај што живеам прилично години во Влае, баш покрај Вардар ми е дворот, и често одев таму,
Додека зетот на брат ми не ме праша, добро ќе вика, и овие риби што ги ловиш овде, ги јадеш? Јадам, зашто да не ги јадам? А дали си приметил дека дупката од канализација на 10 метра од тебе излегува Вардар и више не отидов. Ако сум снимал секој порибување со Кире од Вардар, со Васко, секогаш кога се пушташе пастрам како се порибува водните терени во Скопје и околината, секогаш снима, па дури ја пушташ и така натаму, значи знам дека има пастрмка. Ама што викаат по прилевски, шубе ми дојде. Така. Сеќаш на првиот риболовен став што си го купил полко? Не, го видов тоа прашање што му го постави на Владко. И тој се смота, па кај да знам, и што не сум помодар, не ми значи ништо. Има само стапови, по-големи, подолги, пократки, поеластични. Потврди, како ти се погоди на раката, добро. Имам еден стап, можеби 6 години, 6 метра долг, ама толку е тежок што не памтам дали имало 5 риби фатено со него. Поарно потпрна ако се фати, нешто се фати. Неке, другиот ми е 5 метарски, ама како пенкалце, лесен снајпер. И дава резултати од време на време. Браво, бе. Повеќе сакаш да ловиш на реки, на езера или пак на море, ајде да кажа. Да, тоа е посебна приказна. Имав комшики, некои се уште ги имам, фала Богу. Стално ме молеше комшиката, кога ќе ме носиш по риба, ајде, ја однесов по риба и даде Господ фатија. 3-4 големи. После 2 месеци купија брод. И сега не возат. Боровичи се моите пријатели. Имаат баш куќа на сртот на нашите плацеви, како шодат, го гледаат бар на дланка. И со джипови не носат, мене и другар ми, Зоки не носат за да одиме по пристаништето по риба. И помина една година тој брод како го купија. После подсетим да кажам кои све риби ме боцкале, ме гризеле. Ја не ќе праша тоа, но како дојде во зборот за Црна Гора, како дојде до Црна Гора сега не ми јасно. Таму имаш ти викенди за тука морам да куќа. пофалам жена ми кај оде си на овие роднини и беше нешто службено во бар, нашла тетка таму и тетката ја рекла зашто ве сине не си купите плац? И викав, добро, ја купиме и се собравме, тројца другари и дедото мој. Значи, ја зетот имам идеја, дедото ќе финансира. И отидовме 4 мажи, таа тетката не шета по планини, по кршеви горе, скапи плацеви, нема пат, нема струја, нема вода, ништо, шо правиме, не скиснати. И викам на пријатели, бе, што мислите вие, така се станува приморски тип. Мораме на тој горниот да му даеме жртва. Не, каква жртва, што збориш? Жртва да дадеме, седнеме у кафана вечер, 1-200 кебапчиња, пола тон шприцер, ај сам таа. И направивме таа. Герулте утредента таа, тетката вика, ќе ви покажам што е рај, вика, на море, ама да не се занесуете дека може да се купи тој плац. Отидовме тамо, и да скратам приказната што вели брат ми кога крати приказната, ама ја додава после. И имавме среќа, најдовме телефонот, жената живее во Белград, го наследила плацот на 50 метри од магистрала. Вода, струја, сите работи. И цената беше ефтина. И рековме, ќе ти платиме авион, дојде утре, направивме све, подпишавме договори, се враќаме на Скопје и на пријатели, им викам, лото. Ова на лото ни падна. Значи, данокот беше поголем од колку тоа што чинеше плацот. После дојда Руси, падна, ги кренаа цените и така натаму, тоа се други приказки. Тоа вие го чуваш уште, идеш сега лето таму, со мотор идеш, со кола идеш, како? Не, си одам со джип и влечам во приколка моторот. Оти мотор се вози кога е топло. А јас сум 9 месеци во Црна Гора на море и така да, тоа е прав период. И кога одам на регистрација да го регистрирам моторот, имам 10 фара ставено напред. Имам получопер, Ямаха. И го гледа тоа, детето вика, Кире вика, нешто многу фарови си стави. Ти кажам, дете, овие фарови не се за навечер, тие се за дење. Затоа што
дење на магистралата повеќе се стои отколку што се вози. Ама јас ја прескокнувам мојата колона, возам по средната линија, лажам, возам лево, значи преку. И сите тие коли што доаѓаат на кај мене, кој ќе му светиш со толка и фарои, па респектираат се и тоа будали да не го згаздам, ќе се тргна на страна. И тоа е адреналинска вожна, значи ако со коли се вози тоа можеби 40 минути, 1 сат, јас сум за 5-6 минути дојден и апсолутно моторот има функција таму. Добро, таму почна со подводен риболов или одовде веќе? Подводен риболов, кој зна од кога, уште како дете ме носеа од детската радиодрама, не носеа во Ичичи кај Опатија, и доли ми беа коли и дади, и тие беа во детската радиодрама покрај другите, ама беа нуркачи страшни. Значи одеа, главите не им се гледа кај ќе отидат дале. И ќе донесат хоботници огромни, звезди морски огромни и така натаму. И почнав тогаш да нуркам, ќе земеш маска, па полека опрема ќе почнеш да носиш. Да, бара дисциплина, контрола, што научи од подводниот риболов? Едно е многу важно, апсолутно здрав. Значи, никакви проблеми со синоси, никакви проблеми со зъби, никакви, затоа што сега имам 77 години, а се симињам како да сум имал 20 години. Значи, одам 15 метри длабоко и 2 минути не дишам. Се уште. И си викам, мало, излегувај, не си риба. Како се одржуваш во таа кондиција? Лудница, значи, кога седиме навечер, се пиуцка, и сега ќе почне да се разидуваат луѓе во вода, да си спијат. Ја викам, ја одам у море. Кој море? Комшијата ми када. Дечешкиро, па викам, идем у море. Нема бре да те доквати нека животиња таму у мор. Чека, бране, јас сам животиња, јас сам терминатор. Имало ајкули, имало се и се што... Има среди... Што сакаш да ти раскажам? Кажи, ајде, што ти остана така во сечавањето тој подводниот, на вода си, на кафе да правиме, што да правиме? Сега, не, си пијам кисела водичка. Ова е термосот кој што ми е најблиска роднина, дење ноќе со мене. Има кисела вода и коцка мраз, без разлика што е зима. Ке си клам. Кажи мене која случка од подводниот риболов, ајде. Ајде, што ти, имаш милион, сигурно. Да, сега им го раскажував тоа на... Што побрзо. Не можам да пуштам видео, не ми е таков терк на емисијата, иначе има многу видеа што си ловел, како си ловел, да. Ти пуштив нешто видеа за илустрација. Ама не ми е во таков терк на емисијата. Океј. Прво за хоботница. Значи, кој знае кај отидов и ја, како коли и дади на времето што одеа, ама имав Маресов пиштол, не пушка. Значи, пушките се големи, а ова е како дополнително оружје се носи овде, баш како револвер. И тоа ми беше се што имав. Но, бидејќи е кратко пиштолчето и харпунот е краток. И кој знае кај најдов во длабочините тајно најдов една хоботница колку масава. Ја пукнав угла и се превртува тоа што е како чорапа, пардон. Нема проблем. Се превртува, се вадат тие органите за што побрзо да се олабај. Да. Ама ништо, оно може бе 20 на 100 од тоа ќе попушти. Тоа е, хоботницата е само мускули. И што почнува? Таа почнува да се кине себе си, да се кине од харпунот, за да се откачи. Ама за секој случај се лепи за мене. И сега почна да се лепи за мене, гледам дека ќе паѓа, а веќе пливам најбрзо што можам кон брегот. И едно време, како ми дојде од овде, од грбот, се симна некаде надолу, кога ме гризна со тоа клунот што го има. Значи во центарот на октоподот има клун. Кога ме гризна со тоа клунот, вриснав, луѓе мисли, ајкула ме нападнала. И ништо, излегов, ја зедов таа хоботницата, нели хоботница треба да се исчука од камења. И ја мам таа хоботницата, ја мам, и едно време иде некој дечко со девојка и тој носи опрема за нуркање и ме гледа вака и вика, и ја их убијам, ал мало хуманија. А мене уште ме болеше позад. Ај друга, шо риби ловиш пред тебе? Има на риба паук што се вика. Имаш искуство со неа? Да, обично
рибите што се отровни предупредуваат со боја што има или гадно изгледаат и така натаму, не се играј со мене. А овој паук личи баш на обична риба. И кога го купивме, кога го сефте направивме со бродот, излеговме во Барското пристаниште, никој ништо не вади, јас закачив, јас на крмата и тој зоки до мене. Закачив едно рибче, мрда и ја да го фатам, ме боцна. И зоки вика, бе не виде дека е паук. Кој бе, викам, мало беше. Кога почна болка. Значи тргна е целата дланка, рамото, градите, нозе, ужасна болка. Да колабираш. Значи пожолтуеш и викам на пријателки, викам, носете ме на лекар. И ме однесоа на лекар и вика, што е работата? Па вика, паук го ободе. Не се секира ништо. Тој има термолабилен отров. Значи, на повисока температура се губи отровот. И вика, кај те убоде? Па викам, во прстот овде. Изеде едно гезве, заграја вода како за кафе, вика, стави го прстот натре и вика, држи колку можеш. И почна да ја снимам болката, после почна да се смеам ја и така натаму кажав некои смешки, што не се за на телевизија, ама беше многу интересно. Ма зошто бе не се свезе на телевизија? Подкастот е такова. А не, вика, овој прст беше, вика, замислите да беше другиот ќе го стави во гезвот. Под вода си сам со себе, дали таму најмногу се слуша внатрешниот глас, како се чувствуваш кога си под вода? Значи, ќе чепнеме во психологијата, целото семејство ми е во Лос Анџелес, 8 година и жена ми е таму, чува внучиња, таа е жртва, јас сум жртва што сум сам овде и така натаму. Ама се гледам, од време на време, јас ќе отидам таму, тие ќе дадат овде и така натаму. И некако го терам животот. Гледам многу и гледам емисииве за Аљаска. Значи ги голтам тие емисии затоа што практично секој ден му е survival. И фрли една реченица, вика, многу е важно ако си сам да не се чувствуваш осамен. Тоа да го... Само луѓе богати со фантазија, ајде да не си дам комплименти со интелигенција, можат да останат долго време сами. Па ако ми веруваш ти и сите овие што не гледаат, ја ноќе лежам у кревет и се смеам. Си правам смешки сам на себе. Така се да. Не, како е чувството под вода да си? Што чувствуваш? Под вода е филм. Значи, прво друга димензија, како, не знам, да кажеш кој ќе ловиш, кој ќе бараш риба, кој... Тишина е. Тишина е. Иако има едни риби кои што како да квакаат. Ова го прават. И тие одат во јата обично. И ако ја погодиш првата, ја ставиш во чуварка овде, овие идат по тебе и тропаат. Значи, те прават галама, тоа име некој муавец и прават. Значи не е апсолутна тишина. Има и ќе се сетам како се викаше, толкава расте рибата. На дно сум ја нашол или ги наоѓам, знам кај се отприлика. Имаат као крила со многу големи боцки од страните, имаат као оклоп од озгора и може да лета. Ама кога ќе најдеш долу, прво треба да се симнеш сосема на дното, да дојдеш од напред, па да ја погодиш и така натаму. И стално сум си викал, што ако видам ајкула до мене, а ми се случило, да видам во некоја дупка во пристаниште, во Карпите. Имаме еден терен од плажата лево, кај што да црвена плажа се вика, ретко кој нуркач оди таму. Не беше ни мирно морето, нити разбранувано. И во една дупка долу видов толкава риба, која што најмногу ми личеше на ајкула. Значи, така се случува секојаш, ќе се смоташ во моментот кога е најголемата риба и ќе се збуниш и после тоа да наместиш харпунот, ќе ја снема. И си викам, добро да беше ајкула. Прво, мојата прва реакција беше да пукам, што е окей.
Но што татка бара ајкула во плитко и да лежи од дупка? Може била болна. Кај да знам. И втора средба со вистинска ајкула ми беше, имав фотелја една убава од Холандија ми ја донесоа, со многу джебови и со пераите се движиш. И ќе влезам на плажа, обично во чајни одев. Пладне беше, може би 10.000 капачи во морето. Јас сврзан на 5-6 метра од тие бовите што ги стават како јаже, пливачи да не одат преку него. И рибите ги чува во метална чуварка, мрежа. Сега некоја риба сум ја скубнала, ако лапнала под лабоко, малку крвце имала. И како седам, нешто имаше риба, јадеа тие буквањи. Едно време нешто се појавува доздола, се крева нагоре, се крева и викам, и ража иде на кај мене. Која ража? Ајкула. Не знам, масава твоја се покажува по должината, изгледа се што сум фатил колку масава. Некако. Таа димензија И почна да врти околу мене, се качи на површина, уште музиката да ја пушташе од филмот оригинал. Ама носам и пушка со мене. И ја чекам да кога ќе се крене на највисоката точка да ја пукам. И ја пукнав, се преврте. Избега. Леле, викам, каков мангуп ќе бев сега на плажа со ајкулата на грб да шетам. Ништо, не помина 10 минути, еве ти ја пак. Оти првиот пат не ми беше затегната пушката на вториот зап, на појакиот беше на првиот. Сега на вториот зап. Дојде и ја удрив оде баш кај што исте тие жабрите, кај што е најмеко. Се преврти, се дигна целата, отиде и па не ја утепав. Значи, директно у сукоп со ајкула. И летоска некаде одиме со бродот на 15 километри кон Пучина. Има некои брегови што се под морето, што се таму е негде 70-80 метри длабоко, а овие се на 50 метри, значи потопло и па се прибира риба. И одиме 2,5 часа возиме. Натаму најчесто седам јас на прамецот, си се сунчам, гледам, осматрам и што дишам. Значи се она што прска прамецот на бродот што го прска, тоа е чист јод, нема коли, нема загадување, нема ништо. 2,5 сата во еден правец, уште 2,5 сати, 5 сати. Охрид назад и назад. Да ми се очистат и белите дробови и совест. И скрги. И ова лето се појави една ајкула на можеби километар и пол од нас. На кој дел ловиш таму претежно? Исто таму, значи од Бар возиш кон Италија. Тоа се 15 километри негде. Ни на Пучината таму ловиме. Од нас на километар и пол, 2 почна да врти ајкула, да ти кажам, пераја беше колку масава. Не кажа. Како е регулирано? Кире, кај не се забране подводниот риболов? Како е регулирано таму? Не, подводниот риболов е дозволен ако имаш членска карта. Не, за таму зборува. Да. Не, овде кај не се без забране. разлика, не, ти треба да бидеш член некаде и да ловиш. Сега, јас сум член таму, меѓутоа ноќен риболов е забранет. Сега, ја колку што ловам, а за жал, можам 2 сата, 3 сата да нуркам и да видам само 2 риби кои што се за пукање. Има ограничување, има на риби во... Не, нема никој ништо, нема да ме ограничи, ама гревот е од 3 сати да видам 2 риби кои што заслужуваат. Има мали, вакви, такви, гревот е да ги тепаш. Так. Значи 3 сата да бидеш под води, да видиш само 2 риби, тоа е сепак е со скромен фонд на риби тој дел на Јадрано. За разлика од Грција, кај што некни бевме, ги гледавме тока и овие кефала на самите камења како одат цели јати. Так. Дали ловиш од брег таму? Од брег дали ловиш? Да. Да? Да. Што ловиш претежно? Што има? Па што ќе дојде? Оти се лови на лигња, се лови на речи го на козици. Козиците даваат многу резултат, затоа што она што е лушпата на козицата, ја мешам со леп и буквањот побудало е по тој месец. Значи нема длабочина. Кај да фрлиш буквањот трга и тоа фини парчиња, вакви парчиња буквања. Гледам, има многу видео ми пушти и гледам, ама не можам ти кажа, тако ми е концепт на емисијата. Добро, дали риболовците доволно ја почитуваат природата, што ми се испати? Риболовците? Да. Мислам,
рекреативците Рекреативци. и спортистите се тие што најмногу се грижат. Моите пријатели од Федерација и чуварите исто така се грижат, ама најмногу бараат дозволи од тие што имаат дозволи. А тие што фрлаат мрежички лево десно, што на езерца се нервираат, по треска се нервираат, цели мрежи, матка, што да ти кажам. Не е фер кон рибниот фонд, може би ни треба да се исклучиме од струја, да се ресетираме, да ни дојде умо малку со кого живееме. Оти ме праша лани колешки од телевизија, снимавме кај Канал 5 тамо нешто, вака разговори како со тебе, и запна едната новинарка, дали ги враќаш рибите, вика што ги ловиш. Викам не. Како не, ама не ни треба да се вратат. Зашто се вратат, кој е тоа моја инвестиција? Сум купил опрема, сум дошол си, се треба да фатам риба, да ми верува жена, ми рече кај беше да се, и некоја можеш да однесиш дома. Ама инсистира таа. Добро, зар ни една риба не си ја бакнал и да ја вратиш назад? Да, викам да. Бакнав, викам 2. Каде? На плажа. Многу бе убави. Што би ги препорачал на младите кои почнуваат со риболов? Што ќе ги кажеш? Знам дечиња што биле завесници и толку бев среќен кога ги видов покрај вода, кога почна друг живот и токму риболовот ги врати со двете нозе на земја. Бара ангажман, бара концентрација, бара друштво, да имаш твое, да ти се погоди, да не зборуваат многу. Имам еден пријател Атанас, ги учеше полицајците џиу-џица и џудо. Многу ме сакаше тој човек, уште е жив и може би уште ме сака. И ме носеше на матка, на Вардар нагоре, кон тетови и така натаму. Едно време престанав да му одам. Шо е, вика, оти не идеш со мене. Викам, Атанас, многу зборуваш. Јако ги одам по риба, сакам да уживам во звуците, во шумот на ова. Ке фрлиме по некоја рече, ама ти не престана. Што му недостаje? Дали се разликува риболовот од кај на себе од Црна Гора? И речни, и сладководниот, и мотори морски немаме. Зошто во Грција има риба, таму кај што ловиме, околу бродовите. Сум бил на брод Коча, нели, што ги пуштаат тие лопатите во дното на морето, и цела ноќ работев со еден пријател, се што ќе дојдеше на палуба ми беше интересно. Гајби наставани и вика ова се става таму, ова таму. Верувај, 70% тоа што беше во Кочата се фрла назад. Умрени. Значи рибчиња, тоцацки, морски звезди, полжавчиња, сето тоа се враќа назад на отворено море и се фрла таму умрено. За разлика од нашите риболовци, грцките риболовци, рибата ја чистат кога ќе дојдат во пристаништето, кога ќе се усидрат. И тоа што не е за на пазар да го продаваат, го фрлаат тука. Па тука ајкули ќе дојдат на се она што се фрла. Мислите дека тоа причината дека има доволно риба, ама и на тие места што има бродови. Другото, ама и она што тие одат на отворена пучина, па ловат многу риба. Таа Кочата е смрт. Имаше на време и во Охрид Коча се влечеше под дното. Не дај Боже. Да, ама не дај Боже, тоа е уништувач на... Кај е најлесно да се ресетираш, на река, на езеро, на ова, каде ресетирото би бил најдобар би ти бил сега? Зависи од друштвото. Зависи од друштвото. Одиш таму или имаш вака колеги кои таму? Не, сам одам на море кога сум во Црна Гора, има една река што се влева во морето. Е планинска река, чиста. Релацијата од мостот, под мостот каде што ловам, до самиот улив е 30 метри. Значи, околу пладне, кога ќе почне плимата да доаѓа, влегува многу риба внатре. И треба се дочека тој момент. И нема, само одам таму, зашто секој си има работа преку лето, и јас имам работа во врски, ама
колку да си отидам секој ден по 2-3 сата, си одам тамо, кило и пол, 2 кила риба, имало и многу повеќе. Така да, во работните денови сум на реката на Уливот во морето, а за викендот со пријателите одиме со бродот на море. Имаш ли некој специјалитет како ја подготвуваш, нешто така таен рецепт некој? Па имаш, штета што нема слика да видат гледачите мурина. Мурина е едно животно, мислам, за најголем респект. Во набројувањето на опасните риби што живеат во Јадранот, ајкулата е на 7-мо место, а мурината е на 3-то или 4-то место. Тоа е како јагула е, како леопартија од озгора, и што е најлошото, има силен угриз, може да здрови прсти, и второ, нема отров во неа, ама има се што јадела, што останале. Бактерии. Да. И не дај Боже тие создадени отрови да ти ги бризга во рака, не тебе, на некој друг. Така на било. Да. Таа ми севала неколку пати околу глава. Да ме касне. Си имал контакт со неа? Да. Како не, нив ги ловам главно на парангал. Со 15 јадици ставам рибчиња и навечер ќе го ставам и со бајлето 1-2, понекогаш 3, некој увор поголем, ама преку 5-6 кила е секоја мурина или увор. Како ги спремаш? Па, како јагулата што се чисти, значи пред секој шовде, ја се облекуваш надолу, кога ќе се појави едно бело месо течно, и на кременадли, најубаво. Може би приморците сакаат на лешо, као да има малце сокче, да тоа да биде варена или не варена, не. На кременадли направена и лимонче, лукче од озгора, неминовното. Ти работи, а? Дај Боже, и некоја течност, а има. А од сладководниот риболов, значи кажа, осим таа река, на други места водиш ли таму, нагоре или овде? Не. Кој ќе ми рече тај дојдеме на Скадарско езеро, таму сум ловел, сум одел, меѓутоа од сладководна риба ми е преку глава, животот го поминав на сладките води. Да. Така да таму ми е мерак да шуркам околу морето. Кире, многу имаш улоги, многу имаш еве и во риболовот таму. Дали има нешто што те напре така, како да кажеме, што те обележа како човек посебен? Некој дел од животот. Дали не е битно, дали риболов, моторот, било која тема? Било која тема, нешто што те обележа. Посебен. Има разни работи. Што немаш преживеено 77 години, така кажа? Да. Кога ќе ме прашаат пријателките, добро Киро, колку имаш години? Викам 77. Браво. Викам, мислиш дека сметам дека се тоа мои години? Нема шанси, тоа на некој друг не се мои тие години. Добро, како држаш кондиција? Имаш некој ритам на живот? Па има пливање, нуркање, шетање, имам голем двор, имам агруми, лимети, мандарини, портокали и бавчиче мало, што најпосле ме натера пријателите на море да правам бавча, патиџани, пиперки. Добро. И тоа го правам. И имам 2 апартмана, се покриваат. Трошоците доаѓаат гости, се дружиме. Може ги изрекламираме, кажи каде да дојдеме, гости може кажеш и кај се наоѓа. Каде ќе те земам? Не, ма и на гостите, на гледачите може ги кажеш. А добро, тоа е меѓу Суто море и бар. На таму како да те Ратат најдат? се Имаш вика. како да те најдат? Ратат се вика местото, а нека ме најдат на телефон. На телефон. Да. Ако ми веруваш, може би 10 години како е готова куќата, нема ни толку. Еден телефон немам завртено за да поканам гости. Тие што дошле преку некој друг, а тие што еднаш биле, си доаѓаат редом. Тоа ти е најголема реклама. Да. Позва да си сам со себе, што научи таму што не можеш да научиш над вода. Од вода што научи над вода. Например, дали самотија над вода, гужва, проблеми.
Да, и ова е куртул. На француски да кажем, Да. куртул, ајде, нема гужва, нема народ. Ема, како се чувствуваш Дали тоа те полни со енергија, батерии, материи? Како не, ќе пукнам, јас се фатам за сијалица ќе свети. Добро. Добро, Кире. Ајде кажи ни некој коментар за нашите води во Македонија. Абе, сакав да кажам дека како Владко да не го спомнеме кога со Владко последниве години одиме најчесто на овие терени и доаѓаше еднаш два пати на море. Ама главно овде водиме на грчкиве терени и се смеам преска, ако ме прашаш за Владко ќе речам да бе сум спиел со него. Каква си спиелен, пукни, резил некој. Па мислам, ја и другар ми Фишко спиевме, а Владко се тркалаше ни соба, тураше чепови на ушите, зашто толку рчевме ние двајцата. О, не можеше око да склопи. Добро, Владче ни кажа во емисија нешто паѓање во пчиња, капање таму од водици, нешто шо бе? Ќе фрлам една нијанса, зашто поентата не ја кажа Владко. Значи, дека се сопнав, паднав и во некоја кола, во колата на Владко седев, уклучив баквото, ме овлекоа у костим од Дедо Мраз, ама свилен. Значи, ако мислиш дека Дедо Мраз носи дебел костим, не, ова е од свила беше. И ја угол гол само преку свилава преку мене и дојде еден комшија, Кире бе вика, дојде дома, прибери се, вика кај нас на ќумбе, ќе ти даеме ракија, не, ќе седам у коло. Едно време се засушив некако, излегов, почнаа рибари, тоа е 30-50 рибари таму. И почнаа да се смееме околу огнот, еден вика, Кире, ти што ги направи тие 2 салта која се сопна, вика, јас сум 3 пати помлад од тебе, едно не можам да направам. Значи на академија бев познат, работев прво физички театар со Владе Милчен и со Унко, Свети Никита Голтарите, и таму многу вежби правевме, секој ден правевме вежби за ове, за она. Кога дојдов на академија, нели, нашиот факултет или академија, како се ја викаме на Галено, беше во бараките и се уште е таму. И јас, овде вежбите, овде убивам со нож, убивам двајца, скокам салто, мечкин скок од тревата низ прозорот, паѓам во просторијата, убивам уште двајца, се враќам назад со мечкин скок и му скокам на највисокиот глумец што беше на раменици со колената. Да скокнам од овде со колената да скокнам. Така да, за бајкери, за моторџи, многу пати ми помогнало тоа што знам да паднам. Затоа и кај реката таму се сопнав, ама 2 салта направи, добро, се наводен. И добро се смееме и вика, добро, Кире, како паднав? Ја ќе ви кажам, кој од вас, викам, рече, го фрлив крстот? Оти другиот ден беше откако се фрлаше крстот, кој го фрли крстот? Ја викам, скокнав. Добро, во каква состреба се нашите води, имаш ли представа? Сега. За разлика, еве, ти си израснат па гревардар си оде Сега ќе кажам нешто што никој не го кажал. Бидејќи сум насам вардар. Од прозор го гледам. Секој ден, 2 пати дневно, барем по 1 час, течат канти, кеси, ѓубриња, се што трга од Западна Македонија. Никој не го кажа тоа. Пред известно време се спомна нешто, ама го направија како инцидент. Како само тогаш да протекле тие. Секој ден. Дотегла вардар, дотекол па го собрал ѓубрето од таму. Не. Секој ден тече. Оти Тетово, Гостивар се еден град. Значи се споија. Како стојат со вода, со канализација, со многу лошо и целото ѓубре нема што да му прават со багери, претпоставувам. Оти таа количина што тече не е еден момент. Саат време тоа тече по вардар, со здравје преку нас у Грчка. Жалост. А рибниот фонд? Некој ќе не фати за уши што правиме. Па мислиш ќе влеземе во Европска унија некојаш, какав е тоа екологија, тоа е за нас измислена. А рибниот фонд? Рибниот фонд коректен. Се прават многу лоши работи. Нема, снимав
можеби 4-5 емисија кај другар Мијацо, концесионерот на Тиквешко езеро, и ноќе одиме со чувариве у контрола. И знаат кај се мрежите ставени, одиме ги збираме и тој што ги фрла мрежите застанува со уште двајци и не гледа. Направивме круг, у 2 чамци се претоваривме со мрежи. И се враќаме назад, ги фрламе тие. Овој вика, имам толку многу пари, што вика, немате толку сила, вика, да ги соберете сите мрежи. Соберете ги овие, ја утре ги купам други. Па се вратиме, па да збираме и се собра едно време, ќе не тепа, дојда со чамци, што све неам доживеано. Па некако станавме живи. На Тиквешко одеше стално на идеја? Да, 15 години одев кај тој Владо што го спомнав, ама таму доаѓаше и мојот многу драг пријател Ристо Галевски, што беше прв полицаец, што беше генерал на полицијата. Да, страстен рибар беше. Да, и духови човек и така натаму. Кога во време на војната ќе дојдеше да ни каже дека за домакинот на куќата има 5 минути за разговор. За мене има 5 минути за разговор, што сакам да го прашам, а за тие што се малце подалечни, 1 минута, 2 да прашат и да им каже. И добро, малце се поалабај војната, зимно време беше, тргаме со железен цамец, јас, Владо и Ристо Галевски. И ја обично одам напред на чамецот, земам двоглед да видам нешто шатки, такви работи да летаат во зимата. И ми текнува дека овие нема да седат мирни, нешто ќе ми смислат некоја белја да ми направат. И ми фрлаат петарда под нозе, и бам таа петардата, јас се свртев и викам, Рики, да знаеш, викам, нова, уво сум малце наглуп, кога фрлаш петарда, фрлај од другава страна. И што отидовме да спиеме, имавме ни даде тој Владо и мене и на Ристо ни даде по една соба, правите си таму што сакате, кревети, тие работи имаш. И си отидов ја у мојата соба да спијам, доле плочки, железни кревети, и како се разбудив, ги слушам како двајца Пинк Пантери идат, Ристо Галевски и тој Владо, идат на прсти и ми фрлаат друга петарда, под кревета. Викам, ве видов, джабе фрлате, јас за уши, ништо. И се налути Ристо, кога фрли еден атомски удар, како се вика тоа, за топовски удар, за растерување на маси, кога го фрли на терасата. Абе, мислам, куќава рип на 3 метра нагоре. Вика, сега слушнали, дека пукнав. А што ловевте таму против? Фино поминувавме. Имаше и сомови, имаше пленови, што сакаше, има све. Еден момент, само дали ќе се сетам со, како се викаше, човекот Скопје попраше бродови и чамци, мислам моторите ги попраше у парк таму. Така, човек што мушки навики, чврст. Ќе одиме јас и тој, а врне цела недела. И го носевме чамецот негов гумињак, на Тиквешко ќе одиме. Екипата веќе беше таму и во Скопје се пакуваме, ставаме тоа, врнемо. Стасавме на Тиквешко езеро, бранови, матно, ветер, дожд. И попаметен од мене испадна, вика, Кира, а ве кај одиме? Ве кај одиме? Ја ќе седам, викам, на прамецот ќе лежам, ти вози. И се треска, чамецот, стигнавме, жива вода, нема проблем. 2 дена после тоа, на езерото карши нашата куќа што беше таму. Јас и тој во еден ден имавме по 150 сомчиња, вистински. Вакви. Па и кило и пол може да има. Значи, ако јас сум пуштил 150 сомчиња и тој пуштил толку. Во еден ден 300 сомчиња вративме назад, да му го вратиш тоа бабулето назад, јадицата безболно да ја извадиш, да му го вратиш бабулето да не се загуши, да го вратиш. Значи, колку риба имаме вратено назад сомовина
која што некои кавадарчени да не ми забележат, ама велат, ќе пие една ракија. Како нема со што да испие ракијата, па со тоа сомчето, викам, тоа е икра, човече. Ако сомот расте 120-30 кила, што јадеш? Добро. Други езера посетуваш во Македонија? На сите сум бил, нели правев инстинкти, веќе нема кај не сум бил. Знам на Слатино еднаш правеше, кај немаше праве. Да. Слатино имаше страшни шарани, страшни крапови. Да. Козјак. Козјак више ми стана дом. Па добро, имаш време ти дома да се свртиш. А вели затоа жена ти ја пушти Америка, па ти сега си либерте. Куртул за неја изгледа. Или за неја, или за те. Се спремам да снимам на Козјак. Беше трета, четврта емисија правам. Чувариве ме чекаат долу. Го зедов и братучет ми и брат ми ги зедов. Значи 2-3 дена ќе ловиме таму. И викам, се е во ред, викам, ама риба ќе има, све ќе има, ама дали ќе има и соговорници? Вика, има соговорници, ќе најдеш таму. Викам, уште арапот да го обезбедиме и ќе биде работата. И има, вика, арап. Како вика, не зафркава, има арап. Има, вика, арап, те чека таму. Мене ме чека. Отидовме на сплав. Значи, после втората... Да, десно. Да, десно. И таму беше огромен сплав. На него шатори стаено за да се сместиме. И си носевме храна тука. Кај тој арапот, него вика, со чаме седи со другар му и ловат риба. Отидовме таму. На брат ми му даде еден воблер, брат ми фати 3-4 клена крупни, му се закачи воблерот, више нема што да лови, си отиде на платформата. Братучет ми не се ни симна, трска не отвори. Се напи малце ракија, испие. И ја отидов, направив разговори со нив, ако врнеше и ја фатив некој, караш и што ти кажам. И са бајлето станувам да го довршам снимањето. И одиме кај арапот и викам како, па тие нема нозете кај да ги држат од караши. Значи имаше 200 кила риба фатено онатре. Викам, добро ти, што им правиш на рибарите кои што нема да фатат риба? Ја казнам, вика, одма. А зборуваше некој смешен македонски. Како казниш, они знаат. И се вртам на кај тој што седи цела ноќ со арапот во чамет. Добро, сите рибари бегаат од арапот и цела ноќ остана со него. А арапот вика, тој отарпнал више. Не, да. Добро, а едно време, мислам, со Владо бевте и со брат ти на некаде на Црна, пак се спо джипови одете, као одевте таму на улица? Да, Црна е последната джунгла во Македонија, Витолиште. Витолиште бевте? Да. И знам, тоа некаде, знам, не може да тоа беше, али било многу прекрасен предел, Владо вика, тоа вика. Не. Филм. Ме извади од памет горе споменатиот Манаки, кој што толку има едно патче, една патека која што 200 години, веројатно, само рибари одат, поминуваат по тоа. Ако сакаш од таа патека да дојдеш до реката, до Треска, тоа е толку густа шума, што носев мачета за да се пробијам. И едно време... Не, заборавај си, слободно. Едно време Манаки ми го снема и сега фаќам голема мрена, неколку масата, малце помала беше. И ја влечам преку 3 брзака. И брат ми застана долу, ме гледа и ужива. Вика, ја не фаќам сега, ја те гледам како и влечеш мрениве преку 3 брзаци. Што вика Владко, 18-ка, 20-ка конец ловел, бојници не му кинала. Па ние на ташма цел живот ловевме со 20-ка, 22-ка бојници. Од секојаш, како споменици стоевме. По 3-4 дена вака со раката. Свечи. Добро. Не, пошто одиме лайв, имаме поздрав од екипа Жуто Комбе, двајца од екипа и така натака, бистро, поздрав и така. Денеска не ги читаме коментарите, тоа утре имаме емисија со Стрико, може да се јавувате во живо. Сакам да воведам, пошто имаме сега големи проблеми со дозволите, со цените на дозволите, имаме петиции, имаме да видиме до кај сме, што сме. И утре вечер, после до 20 часот, Стрико ќе гостува. Не, ја и Стрико е тука, он прашува кај јаде риба и секогаш... Има информација. Информација, има купено гледаш таму шарлаган, тоа за црнецот му е, и вазелин има купено.
И така да е обезбеден. И утре ќе гледаме во живо да одиме. Гире, што ќе ги препорачаш на младиве риболовци? Сега е на 77 години. Кој пат да го фатат? Во риболов? Пошто сега се сите телефони, ловот на телефони, ја гледам Значи, имаме. Бог да чува тоа со телефоните. А ако имам толку години, ова ми е практична алатка. Не го владеам 200%. Имам апликации кои знае колку што ми ставаат пријателите, ама дали користам 5 од нив. Значи, плаќање за банка ми доаѓаат информации, Вибер, слики, да, и така натаму. Она што е функционално, колку сум се движел, колку одам пешки, дали правилно одам и така натаму. Тоа. Значи, ова е одлична справа и допрво доаѓа, нели, мозокот кој што ќе мисли вместо нас, меѓутоа со мерка. Самиот риболов ме прашува, доаѓам со колена на семафори, децава што бришат прозори, ми вика, добро бе Кире, те мисле паметен човек. Како можеш, вика, 5 сати да седиш вака и да гледаш, вика, у водата и да не ти се смачи? Вика, што да му објаснам? Значи, што е јогата? Концентрација. Значи, ги ставаш нозете крстнозе, се концентрираш во една точка и таа точка полека се замаглува, си го препушташ мозокот да си оди таму кај што сака и таа точка се претвора во ликови. За мене таа точка е тапата. Така. Значи, не само за тебе, за многу ми се замаглува мене сликата на тапата кога подолго време ја гледам и ако ќе фатам фокус ако потоне. Друга димензија на тишина, Да. на само. Значи точно таа е вежба јога која те релаксира, ти ја враќа енергијата и уште тоа ќе кажам кога со пријателиве тој генерална полиција, трговци двајца се собираме во колата и тргаме на Тиквешко езеро, сите псујат, леле, мене вака ми направија, така ми направија, додека не стасаме до наплатна станица. И обично носам ја едно мало шишенце, по една голка ќе голтнеме, нешто ќе мезнеме. Верувај дека до наплатна станица ние сме 30% релаксирани. А тоа што си фрламе петарди меѓу себе, па тоа како да сме деца од 15 години. Значи, замисли, да, кој е препуштање, тоа тотално психофизичка катарза. Така, тоа не се купува со пари, нити може нешто, тоа е една Нема терапија која е невидена. Нека си го земат децата животот во своји раце, нека си уживаат, оти она не е уживање кога другите земаат во своите раце. И јас гледам YouTube, гледам 300 чуда, смешки па едно време ќе ми се смачи. Чекај, зошто ме шетаат мене овие, кога има смешки, ќе зостане зад врата и ќе му рече бу. А на тоа ли да се смеши? Има и корисни работи, фала Богу. Да не заборавив нешто да те прашам. Слободно спремен сум за час. Да. Не, озбилно. Кире, ти благодарам многу што одвои време, што ми беше гостин. Прв комшија си ми тука, идеме на риби, ама ми беше голема чест и задоволство да ми бидеш вечерва гостин. Пошто види, немаме ние многу луѓе кои и се занимаваат со подводен риболов. Ти си парсек имаш многу големо искуство во снимање на емисии, прекрасни емисии, тоа со Љупчо, со да не ги набројам цела екипа, и посети сите води. А што мислиш, дали би го обновил сега тоа? Дали би го обновил тоа сега? Дали пак? Да. Ако ми било арно, зошто не? Ми било арно. Ти била. Само, сепак годините си го прават своето. Од публика ми дошло преку глава. Значи, како Владко сега што е преокупиран со се и се што, правев концерти, снимања, промоции, емисии снимавме и што се не. На цели градови, на плоштади се збираше народ. Сега, кога ме прашуваат како е Кире во пензија, велам, возам волер. Значи, нема редуктор, нема брзини, како што ми е мерак, го терам денот, додека не дојде жена ми да ме фати жив и да рече. Не, види се, пошто жена ти е тамо, имаш време, може некоја книга да напишеш за животот, биографија, некоја... Имаш ти многу за пишување. И на суво ловење, и во вода, и под вода.
Јас сум сепак за филм. Имам Да, за идеја филм. за една серија да се направи. И Мислам, автобиографија за тебе да биде, да. да, преку мојот лик ќе бидат и други Така. ликови. Што биле дел И од сето тоа би било и со наравоучение. Значи, ако сум паднал среде зима од глисерот во езеро, со сите бунди, пиштоли и све што сум имал на себе, и сепак сум се спасил, секоја од тие приказни би имала поука. Значи, како да се спасиш и како да не дојде до тоа да ти се и случи. превенција. Ке ти благодарам уште еднаш, ми беше голема Благодарам, јас ми чест. беше многу забавно и убаво ми дојде, не е катарза само покрај вода, и овде ми дојде како катарза. Але добар си на вода, си добар, јас сум сведок за тоа. Почитувани гледачи, се гледаме утре вечер во 20 часот. Бистро, кај да сте. Ајде буди се, сатот е 3, види како сите добри рибари. Гледај жена ти, да не ја разбудиш, оти ке ти